Денеска во Обштина Василево, во населеното место Пиперево, имаме почеток на реализација на два инфраструктурни проекти што се значени за граѓаните на Пиперево. Тоа е фекалната канализација, како и реконструкција на главната улица. Вкупно инвестицијата е околу 450 000 евра, од кои што добар дел обезбеди владата преку програмата за рурален развој, еден дел од средствата и локалната власт, така да со заеднички сили реализираме проекти кои што се значени за подобрување на животот на граѓаните. Ова беше наше предизборно ветување, беше ставено во програмата и како и секогаш настојуваме она што е ставено во програмата да се испочитува, да се изреализира, дел по дел да ги решиме проблемите со кои што се соочуваат граѓаните и да овозможиме подобар живот на сите граѓани во Република Македонија. Денес за граѓаните од општина Василево, односно од населеното место Пиперево, започнуваме со реализација на два капитални проекти. Тоа се проекти со вредност од околу 450 000 евра. Најголем дел од средствата беа добиени од Агенцијата за финансиска подршка на земјоделието и рурален развој. Значи, ќе имаме реализација на систем за фекална канализација во оваа населено место и дополнително на тоа ќе имаме ревитализација, односно реконструкција на централната, односно главната улица во оваа населено место, вклучувајќи овде изградба на атмосферска канализација за одводнување на самата улица и пешачка патека, односно патека по која граѓаните, односно жителите на ова населено место ќе можат слободно да се движат и осветлување на самата улица како би овозможиле безбедно движење на пешаците и во некоите часови. Не само тоа, можеме да надополниме дека во соработка со Агенцијата за развој на земјоделието и руралниот развој имаме добиено и други проекти кои ќе бидат реализирани во текот на оваа 2014 година, односно тоа се проекти за кои веќе се подпишани договори и чекаме на отпушнување на нивна реализација. Тоа се еден крак од канализацијата во населено место Анѓелци, улицата во должина од 1 километар во Докатино, мостот во населеното место Нова Мала и улица во Добрашинци. Освен тоа, веќе идната недела отпочнуваме и со изведба на еден исто така голем капитален проект во општина Василево, тоа е изградбата на локалниот пат Добрашинци Висока Мала. Со тоа сите населени места во општина Василево ќе добијат асфалтирани патишна, односно ќе бидат сите поврзани со централното подрачје, односно со седиштето на општина Василево.